Оперативниот план кој што денеска ќе го представиме во вредност од 1 милијарда и 100 милиони денари, највисок досега во историјата на нашата земја, каде што директно претходната година ги даде резултатите, ги увидовме самите слабости кои што се веќе коригирани и даваат дополнителна можност за отварање на нови работни места. Преку овој оперативен план е реализирана и младинската гаранција за минатата година само во три пилот општини, каде што се вработени повеќе од 1800 млади луѓе, а корист и корисници на овој оперативен план и младинската гаранција биле повеќе од 5200, пред се млади луѓе, кои што направиле и своја преквалификација, тренинг и лесно нашле своја работа. Преку оперативниот план овозможуваме дефинитивно полесно изнаоѓање на работа на граѓаните во Република Северна Македонија, а преку овој оперативен план директно и помагаме на лицата од ранливите категории, лицата со посебни потреби, во нивното изнаоѓање на трајно решение околу обезбедување на нивни приходи. Јас верувам дека ваквите механизми и мерки ќе дадат резултат во искоренување или во борбата која што имаме против невработеноста во нашата земја.